Во хотелот Александар Парк во Виница се одржа 8-то државно првенство на бармени на Македонија. Учествуваа 32 бармени од целата земја, од кои најдобрите 12 отидоа во финале. Се надпреваруваа во две категории: класична подготовка на коктели и флиртендинг. Првата категорија подразбира представување на надпреварувачите со свои авторски коктели, чија техника на приготвување, изглед, вкус и арома ги оценува стручна комисија составена од тројцата најдобри бармени во Хрватска. Во втората категорија учесниците исто така се представуваат со свој авторски коктел, кој го приготвуваат со акробатски движења и елементи на жонглирање со барската опрема. Вигор Бармен Куп е во организација на компанијата Барел 1862, Аре Скопје, и веќе се одржува 8 година, за прв пат сме овде во Виница. Целта е да се направи поуспешни бармени да имаме, што ќе представуваат нашата држава во странство. Годинава најдобрите тројца добиваат парична награда со цел повеќе да вложат во својата работа. Барменството е се попопуларно кај нас, велат организаторите. Добиваат првите тројца во двете категории. Првата награда е 500, втората е 300, третата е 200 евра. Имаме ростер на многу добри бармени кои што се во и надвор од Македонија. Голем дел од нив работат и по бродовите ни светот и се доста успешни таму. Имаме и школа за бармени, имаме и нивни представници овде. Како професија е стварно добро платена и е се повеќе и повеќе популарна. Како што е популарно денеска да си диджеј, популарно е и да бидеш бармен. Покрај дружењето и познанствата, тие се стекнуваат и со знаење на семинарите кои ги водат едни од најеминентните имиња во професијата. За представниците ова представува одлична можност да се запознаат со нови техники, комбинации и декорации, а во исто време да ги пренесат своите знаења.